Дома имате стакло, пластика, лименки и хартија. Бидејќи сте совесен граѓанин, сакате да го селектирате вашиот отпад. Но колку е лесно или тешко да го направите тоа во Скопје? Ајде да видиме. Ова се најчести контейнери за селектирање низ градот. Тие се на компанијата Pacoma. Ние во случајов делумно се посреќивме. Кантата за пластика не беше преполна како онаа за хартијата. Но затоа ѓубри имаше над контейнерот, зад него, а внатре имаше хартија на која не е местото овде. И тоа не беше единствен таков случај. Во овој контейнер за стакло имаше се освен стакло. Но да се вратиме на нашиот предизвик. Преполн контейнер со пластика не пречека и во Капештец. Следно се решивме да провериме неколку повратни вендинг машини поставени на повеќе локации од општина Центар и паркинзи. Со нив центарци може да селектира пластика и лименки, но машината, која е токму пред бараките на општината, не функционираше. А не функционира ниту кај Олимписки базен и на влезот на Капештец. Следна дестинација ни беа повратните вендинг апарати на Pacoma. Претходно ја инсталиравме апликацијата и Само што рециклиравме една шише и со тоа добивме еден поен. ако не ви ја приме пластиката, таа завршува во посебен дел. Но најтешко ни беше со хартијата. Потрагата по соодветен контейнер траеше. Траеше и траеше. За на крај, да ја чекаме оваа гледка во кисела вода. А какво е искуството на граѓаните? Дали селектирате отпад? Пробувам, да. Што живеете, имате такви контейнери за пластика, за стакло Не или баш. Треба низ мало да се бараат. Нема доволно воопшто никакви канти, а не па за селектирање. Па не имам во близина некаде кај што има. Буквално е за цел отпад, нема посебно да. Многу ретко знам оние пластични шишиња и не купувам. Добро е што почнува да се поставува и во помалите градови и да се отвара можноста да бидеме и да се зголемува еколошката свесност кај граѓаните. Кај нас нема бутел, ке пазарството нема, чаер нема.